Сите очи се вперени во небото, откако Вашингтон потврди дека Русија лансирала ракета претходно овој месец. Москва работи на технологија за која Белата куќа вели дека може да го прекрши договорот за забрана на оружје за масовно уништување во Вселената. I can confirm that it is related to an Можам да потврдам дека тоа е поврзано со антисателитскиот капацитет што Русија го развива. Сакам да бидам јасен за неколку работи. Прво, ова не е активен капацитет што е распореден. Иако руските намери се вознемирувачки, не постои непосредна закана за ничија безбедност. Не зборуваме за оружје што може да се користи за напад врз човечки суштества или за физичко уништување на земјата. Конгресот се состана на брифинг за затворени врати за ова прашање. Сите дојдовме со многу силен впечаток дека актуелната администрација го сваќа ова многу сериозно и дека администрацијата има план. Представници на Пентагон изјавија дека вселенските сили на САД се подготвени да се бранат. Аналитичарите велат дека армијата има јасна слика за опасностите во Вселената. Додека во минатото Вселената беше секундарен приоритет за сите други воени сили, сега тоа е врвен приоритет за Пентагон и тие навистина почнуваат да анализираат. Многу од заедничките активности, од глобалните системи за позиционирање, кои управуваат со масовниот транспорт, до воените системи, па се до сателитите за временска прогноза, се контролираат од Вселената. Харисон рече дека и други земји се свесни за ова и дека развиваат собствена воена технологија. Ја користиме Вселената за толку многу различни работи во армијата, што ако некој противник може да ни го одземе просторот и да ни ја одневозможи можноста да ги користиме тие вселенски системи, тоа би го сторил. И други нации како Русија и Кина особено ги развиваат овие антисателитски капацитети со години. Кирби, кој рече дека Русија може би го прекршува договорот за вооружување во Вселената со овој чин, оцени дека првиот чекор на Вашингтон е дипломатски. Планираме директно да се ангажираме со русите за ова, како и со сојузниците и партнерите. Експертите за контрола на оружјето забележуваат дека договорот од 1967 не ги наведува последиците, но прекршувањето на договорот ќе ги алармира другите големи сили. This would affect the global economy, the society writ large. Ова би се одразило врз глобалната економија. Кина би била длабоко загрижена, Индија би била исклучително загрижена, земји со кои Русија има подобри односи отколку тие со нас. Мислам дека би имало жестока реакција. Тоа може да биде доволно за да се охрабри Русија да се повлече од намерите. That might be enough to encourage Russia to back down. И што сега? Одговорот е во Вселената.